Што се случува со светот? Се тече, се семенува. Некаде ја имам прочитено ова реченица. За жал, светот во последните 300-400 години се има доста променето. Одредена група на намокни луѓе ја ставија шаката врз светот, создавајќи го модерниот банкарско-ликварски систем. Но, како тој систем настана? Во 16-тиот век, заради преголемиот ризик на транспорт на златото, банкарите почнале да штампат пари без покритие. За во 17-тиот век, заради луксузниот живот на тогашните кралеви, на мокните држави, како што сте Англија и Франција, државите дошле до банкрот. Единствен начин да се излезе од кризата било да се даде сета своја држава под хипотека на банкарите. Иста таа група во наредните некој века станува все помокне и помокне, создавајќи движења, бунтови, па дури и војни. Таков пример го имаме во Втората светска војна, каде што нацистичката партија бива финансирана од страната на банките на Рокфелер и на Ротшилд. Во средината на 50-те години да се појави движењето против наводното глобално загаревање. Но, кој има прв преговорно против глобалното глобално загаревање? Најголемиот филантроп на 20-тиот век, Мариус Сторонг, кој на еден собир на Обединените нации и има даност с една два издева. Богата средна класа премно го живее луксузно. Таа има преголема потреба од гориво, храна и месо. Единствен начин да се спаси нашата планета е да се намали богатата средна класа. Но кој е Мариус Сторонг? На 25 години тој го завршува хемискиот факултет. За на 30 за во наредните 10 години да ги советува мокните компании за нафта. За на 35 години да формира својата нафтена компанија за нафта и за газ, кој за краток период станува најмокне во индустријата. Како пример за филантроп и екологист. За во денешно време да имаме поголеми филантропи, како што Илон Маск и Бил Гейтс, кои континуирано турубаат за глата во светот. Војните, па дури и пандемијата, дека истите тие торшат огромно богатство на разни забави и на разни јахти, додека дневно умираат преку 20 000 луѓе, само од глад. Истите тие, согледувајќи амоките на интернетот, почнаа да финансираат разни движења, кои наводно се борат за човековите слободи и права. Но ако нешто не се согласуваш со тие движења, те истите, те бришат и те цензурираат. За во 2020 да се создаде вештачка пандемија и вештачка економска криза, со цел да се создаде технократски феодалистички систем, кој нема да биде само лимитиран на една територија, на една или на една држава. Напротив, тој ќе биде на целиот свет, а ќе биде многу полош и од самиот нацистички режим. Доволно седевме со скрсти на раце. Време е да излеземе и да се бориме за нашите права и за нашите слободи. Тоа нема никој да не го даде. Едноставно, ќе мора да го земе од нив. Ви благодарам.